Почитувани, ве поздравувам сите кои што во моментов сте на програмата на Канал Пит и го следите сите она кое што го подготвивме за денешното издание на Здраво Македонија. Во продолжение ќе ви пренесеме една многу интересна приказна. Млади лица од Македонија беа на Светска олимпијада по роботика која што годинава се одржа во Атина. Многу повеќе за тоа како си поминале и што се случувало таму ќе дознаеме во продолжение од Ален и Јаков. Добро утро и добро ни дојдовте во Здраво Македонија. Ајде за почеток да ми кажете, Иве, како изгледа надпревар по роботика, што се случуваше таму, како се снајдовте? Па надпреварот се состои од повеќе работчиња кои се надпреваруваат и секоја земја добива одредени делови кои се сите стандардизирани и треба да се изгради робот со иста цел, односно оваа година целта беше да се носат топки во така наречен Нексус, односно Инка, и да се истураат таму и кој подобра комбинација на топки ќе направи, повеќе топки ќе донесе, тој победува. Так. Каков робот направи македонскиот тим? Годинава направивме робот кој што се состои од една корпа и каскада која што ги зема топките, ги собира и ги дига на одредена висина од прилика 120 см и ги остава во нексусот, како што каже Ален. Генерално ефикасен робот беше, можеме две топки истовремено да ставиме, другите може по еден, а елитните роботи околу 4. Но сепак добро преформираше и задоволни сме од годишниот робот. Да. Каква беше темата оваа година? По оваа година темата беше, како што кажав, целта беше да се долови дека светот има се уште проблем со храна и топките символизира храна, вода и енергија. И уствари беше целта да се подсетат младите на тоа и тоа. Како го избравте тимот? Тимот генерално беше избран со тоа што одевме во средните школа и прашувавме заинтересирани средношколци. И откако собравме нели заинтересирани деца, ги на некој начин ги прашувавме да видиме нивните искуства, да ги видиме нивните знаење, дали се добар склоп за тимот, и според тоа одредивме кои се денешните годишните учесници на надпревар. И морам да ве прашам колку другите земји има поддршка на оваа олимпијада и каде е Македонија на оваа мапа? Генерално, другите држави имаат многу голема поддршка од страна на компанији, и финансиска, и образовна поддршка имаат. Ние сме малку послаби во тој однос. Пробуваме секоја година да ги инволвираме компаниите и приватните и образовните институти да ни помогнат. Малку имаме потешкоти, но активно се комуницираме со нив и пробуваме да им прилагодиме дека ова е сварно добра тема и вреди да се инвестира во и од едукативна страна, но и од инвестирање во однос на добри инженери понатака за државата, и мислам дека е добра прилика да се види што може децата да направат. И пред да ги запознаеме учесниците, сакам да ве прашам која година освоивте највисок пласман досега, бидејќи ова не е прв пат да се појавите на оваа олимпијада за роботика. Па пред две години во Швајцарија, во Женева, освоивме трето место, што беше високо достигнување и бевме доста ефикасен тим, така да беше супер помин. Така. Ви благодарам, време е да ги запознаеме надпреварувачите и да ни кажат како се поминале. Какви реакции и коментари добивте за вашиот робот, за роботот Теа? За роботот Теа. Многу им се свигаше дизајнот кој го ставивме на роботот, а исто така и многу беа заинтересирани што значи тоа Айвар. Они не се запознаени со Айвар како што ние сме, бидејќи тоа е наша храна, и затоа го избравме Айварот за да го представиме на светско ниво. Така. Колку земји беа учеснички, со кој тим најмногу дружевте? Учеснички земји беа 190 држави. Реално се дружевме со сите, се здружевме од одма. Најмногу би ги спомнала норвешкиот тим и санмаринскиот. А казахстанците исто така одма ги запознавме и одма ни тргна дружбата. Да. Што најмногу ќе ви остане во сеќавање од надпреварот? Мислам дискусијата со казахстанците кога ни спомна за конското месо и како е тоа нивно национално јадење. Во автобусот кога првпат идевме, тоа што сфативме колку е голем надпреварот, колку луѓе има сушност. Дали повторно би учествувале на Светска олимпијада за роботика? Да, имаме план и во иднина повторно да учествуваме на овој прекрасен надпревар, и подготовките за идниот надпревар следната година ќе ги започнеме уште најрано што е можно во јануари следната година.